На вкупно 11 студенти кои биле запишени на мастер и на докторски студии на Филозофскиот факултет им се прекинува активниот статус и им се поништени студиите. Државниот просветен инспекторат утврдил дека не ги исполнувале условите, односно немале право да запишат постдипломски студии, бидејќи зад себе имаат стручни наместо академски студии. Констатирано е дека дел од студентите биле запишани на втори и трет циклус студии, без да ги исполнуваат условите, односно без завршен прв циклус академски студии со најмалку 240 ЕКТС кредити. Наместо тоа тие поседувале 180 ЕКТС кредити од стручни студии, кои биле комбинирани со 60 ЕКТС кредити од специјалистички студии, што не е дозволено согласно закон, правилници, конкурси и студиски програми, велат од Државниот просветен инспекторат. Ректорот вели дека на сите на кои им се прекинати студиите, парите кои ги платиле за досегашното студирање ќе им бидат вратени. После дипломски студии со завршени 60 кредити може да се запишат само студенти кои имаат завршено академски студии со 240 остварени кредити и во време траење од 4 години. Овие студенти имаат завршено 3 годишни студии, стручни и имаат завршено едногодишни стручни магистерски студии. Но овие 11 лица не се единствените засегнати во ситуацијата. Има други 8 лица кои веќе се стекнале со титулата магистер на филозофски, а зад себе имаат стручни студии. Дали нивната диплома ќе биде поништена или не, инспекторатот допрва ќе одлучува. Првиот студент со стручни специјалистички студии на кому е дозволено да се запише на ваков начин е во 2019 година, практично веднаш по измените на законот во 2018 со кој експлицитно се забранува ваква ситуација. Се уште не е познато дали ќе има кривична одговорност кај стручниот кадар што дозволил ова да се случи, за тоа одлучуваат службите. Министерката го чека факултетот да постапи по решението од инспекторатот, пошто дополнително ќе одлучува. За жал, последиците ќе бидат најопсежни по студентите кои учествувале тука, затоа што веројатно ќе треба да се поништат и уписите и дипломите. Ги охрабрувам да се ги бараат своите права во другите институции кои што им се на располагање, а Министерството ќе постапи согласно закон според своите ингеренции. Деканот лани во декември пријавил во инспекторатот да направи надзор. Тие го испитувале случајот од почетокот на годината, а финалното решение го изготвиле во март. Бакрески стана ректор во 2024 година, а негов претходник е професорот Ратко Дуев. Во меѓувреме, министерката го спакува пакетот нови закони за високо образование, научно-истражувачката дејност и квалитет, откако денеска со коалициониот партнер Вреди ги усогласија ставовите за последните забелешки. Законите одат во владина процедура, за потоа да се најдат пред претениците кои го даваат последниот збор за нивно донесување. Габриела Лескова, Сител телевизија.